kako i стигуваш во Куманово, сум многу добро дојде но пречекана од целиот тим во градингата и многу ми е драго што токму оваа градинка учествува во нашиот проект и драго ми е што токму и преку оваа градинка промовираме и пошироко, значи на сите сограѓани како во Куманово, така се тоа ќе биде префрлено и на нашите промовирано преку нашите мрежи, имаме прецеде мрежа која што ќе ги принесе сите овие информации како активно се работи во сите градинки во Република Македонија, а посебно во градинката во Куманово, каде што секогаш уствари како ментор на Република Македонија за оваа програма и за овој привлечник, почнувам првенствено тука, за да ме охрабрат за понатамошните активности, затоа што навистина се работи. Така, програмата е преку регионална мрежа, партнерство за помирување преку ран детски развој. Значи, ова е тој приречник, регионален приречник за интегрирана програма за почитување на различностите. Ова е еден од приречниците, претходно имавме претходните две години два други приречници, од кои што оваа година стручен тим на работници се собра и направи еден приречник за почитување на различностите и градењето на мирот, инклузијата на мирот уште во најраната возраст, затоа што, како што знаете, насилството е доста познато како кај нас, така и во светот, и тоа започнува уште од најраната возраст. Мировно образование, веќе првата детска амбасада во светот Милјаши го промовира и работи во средните училишта, но можеме да забележиме дека тука веќе малку е одмината работата, значи имаме резултати, но неколку што би имале доколку почнеме токму од предучилишните образование, од градинките, каде што децата тука се формираат и најмногу впиваат. Така да токму затоа овој проект, кој што е регионален, ја опфаќа 7 земји. Значи, Република Македонија, каде што ја представува првата детска амбасада Милјаши е една од нив, другата е Србија, Албанија, Косово, Хрватска, оваа година ја вклучуваме и Црна Гора. Значи, како што гледате, станува збор за постконфликтните региони, каде што тензијата и градењето на мирот е малце потешко. Токму заради тоа решивме да почнеме од градинките. Токму заради тоа многу ми значи и подршката како на воспитувачите, така на родителите, на мили сите останати кои што ги окружуваат децата, баби, дедовци, сите останати роднини и секако вие како медиуми, затоа што само на тој начин можеме вистински да делуваме. Може воспитувачите и стручните тимови да работат со сите своја желба и вклученост, но доколку промовирањето на мирот не продолжи и во домовите и преку медиумите, значи знаеме на што све се со што сви се соочуваме во оваа денешница и со што сите тие мали дечиња се соочуваат секојдневно на телевизија, токму на овој начин, како што дадува предлог и стручниот тим и детската амбасада Милјаши, е единствениот начин како темално да ги менуваме работи. Значи, не само површно, него темално. Даниела Трајковска, ментор на програмата Прецеда за Република Македонија. Gracias.